Почитувани гледачи, сега следува едно интересно интервју со отец Гоце Деспотовски, парохиски свештеник при Македонската православна црква Света Мала Богородица во Кембридж. Отец Гоце, добро ни дојдовте. Добро ве најдовте. Секогаш ни е чест тука што сте со нас. Ви благодарам и сакам искрено се заблагодарам на ваша покана на Македонската телевизија Македонски корени, која на вистина во овие сите години го чува вистинскиот македонски корен, црквата, народот, нацијата, музиката и се што е македонско. Па тоа е идејата на нашиот продуцент Бил Јанков, но ви викнавме тука затоа што навистина се случи нешто интересно, посебно за нас, македонците тука во Канада. Имено, вие и го посетивте Јордан и Израел, а колку што јас добро сум запознаена, бевте и во Јордан со нашиот председател, господинот Гјорге Иванов и со неговата делегација. Па е доколу тоа малку да не раскажете. Да, ќе се потруда малку накратко да објаснам. Една интересна посета, навистина, во светата земја, со македонците обдека од Канада, организирано да од 24 луѓе. Организирано отидовме во Израел, го посетивме Назарет, Кана Галилеја, го посетивме Витлеем, го посетивме Јерусалим, секаде каде што Господ Исус Христос поминал, се што читаме за празниците, за неделните служби во Светото писмо, фактички го допревне, поминавне, го фативне тоа нешто каде што Господ Исус Христос бил. И навистина тоа е едно доживување што не може да се опише со зборови. Енергијата која? Енергијата е неопишива, затоа што зрачи, се осеќа духот, нели? Една топлина, се осеќа Господ, се осеќа Бог. И навистина кај нас, кај сите, во цела група имаше една преродба за од кога отидовме дури се вратиме. Бидејќи Господ кај сите кај нас заживеа во срцата. Вие зборувате, мене очите веќе ми се полнат со солзи. Не знам, гледачите нема да знаат, ама вие гледате. Навистина се чувствува веќе енергијата која што таму сте собрали, зрачите и вие. Да, би рекол дека секој македонец, ако има можност, би требало да отиди, да ја почистува таа енергија и да ја земи, да ја понеси со себе, бидејќи навистина во животот ќе му биде многу, многу корисна. Така. Јордан и председателот Гјорги Иванов. Навистина Господ сакал да се сретниме на едно историско место со председателот во историскиот град Петра, каде навистина може да се видат многу убави работи во тој град. Председателот беше целата група со вас исто? Целата група. Председателот беше да дојде во официјална посета на Јордан. И со самиот влез наш во Јордан доживеавме едно прекрасно нешто. На секој мост, на секоја раскрсница се веаше македонското знаме. Значи, председателот беше толку многу пречекан во Јордан, што јас мислам дори во Македонија немам видено толку знамење како што имаше во Јордан. Секоја чест. Председателот како вистински македонец, можам да кажам дека ја представува Македонија и ја се труди онолку кој што може да се спаси од она што ни престои. Така. Јас верувам дека вие имате една порака за нашиот македонски народ, кој што не гледа ширум Канада и Америка. Пораката би била еве доаѓа новата година, доаѓаат божичните празници, доаѓа македонската православна нова година, доаѓа водици, така со ред многу-многу празници. Би му посакал среќа, радост, напредок, здрави на целиот македонски народ и Господ Бог секогаш да биде со нас. И пред самиот крај, почитувани гледачи, од името на нашата емисија, би сакале да упатиме и еден голем поздрав до Доне Качоров и доктор Ѓорги Бранов, кои што и воедно се и меѓу првите организатори кои што ја основаа Македонската православна црква Света Мала Богородица од Кембридж, а и еден огромен поздрав исто до председателот Петре Медичков и неговата управа при црквата Света Мала Богородица.